Елиезер. За патот. За вистината. За животот. Дете мое, јас го создадов светот и сѐ што гледаш, вклучително и тебе, преку мојот збор. Затоа те повикувам, како мојот син, да внимаваш на твоите зборови. Ти си создаден моќен, создадена моќна според нашата слика. Да направиме човек според нашиот лик. Ти си создаден, создадена со мојата сила во тебе. Бидејќи си под власт, имаш голем авторитет. Користи го мудро. Заради ова твоите изговорени зборови се многу важни. Можеш да создаваш и да даваш живот со својот јазик, а можеш и да срушиш и уништиш. Твоите мисли секогаш нека се заштитени со шлемот на верата и твојот ум секогаш нека се обновува преку Словото. Биди секогаш внимателен, внимателна, за да ја заробиш секоја мисла што се обидува да се издигне над моето знаење и вистина. И погрижи се да не ги изговараш, туку наместо тоа да го говориш мојот збор, што ќе создаде живот и живот во изобилие. Дете мое, дозволи ми да ти покажам колку сум семоќен. Сакам да ти покажам колку си победник со мене. Ние не постоиме одвоено сѐ од почетокот на твоето патување овде. Скршениот менталитет на овој свет те обучи да гледаш надолу наместо да гледаш нагоре кон мене. Да гледаш надвор наместо да гледаш во тебе, каде што сум јас. Штом сфатиш дека сме во ова заедно, секогаш и во секое време можеш да одиш во победа. Ајде да ја завршиме оваа трка заедно, победнички, додека не го предадеш факелот. Дете мое, знам сѐ за тебе. Јас те покривам во секоја област на каква било потреба. Задоволство ми е да ти ги дадам желбите на твоето срце, бидејќи јас лично ги ставив во твоето срце. Овие желби се секогаш според мојата волја. Твојата послушност кон мене, дете мое, е мое најголемо задоволство. Детето му се покорува на таткото и таткото е задоволен и сакан. Оние кои ме сакаат мене, ме слушаат. Мојата волја лесна, мојот јарем е лесен и мојот дух едноставен. Мојата волја не е секогаш она што го сакаш или се надеваш, дете мое, туку е совршена за тебе. Радувај се, знаејќи го тоа. Дете мое, мојот син Аврам никогаш не се сомневаше. Тој ми веруваше и неговата вера и доверба стануваа сѐ посилни. Тој ме пофалуваше и славеше за моите благослови и моите ветувања дури и пред тие да се остварат. Тој беше целосно сигурен дека сум моќен и способен да направам сѐ како што ветив. Колку повеќе правам и ќе направам за тебе, дете мое, купено со крвта на мојот Син Исус Христос, со Светиот Дух како оној што постојано престојува во тебе. Колку повеќе те почастив и наградив за да чекориш во победа со постојано живеалиште. Дете мое, радувај се во мене, зашто мојата радост е твојата сила. Господовата радост е твоја сила. Прими ја мојата радост, вечна радост. Од неа тече мудрост, помазание, добро здравје и моќ одозгора. Радоста што ја давам не е среќа од овој свет, туку е постојан благослов, постојан мир. Додека мојата радост се манифестира преку твојата смеа, твојата насмевка е бесценет подарок за многумина. Испушта љубов, мир и благослов врз другите. Насмевката изгледа толку мала, но благословува многумина, далеку од тоа што можеш да замислиш. Радоста што ти ја давам е заразна, моќна и вечна. Сѐ што ти дадов е наменето да им се даде на другите. Ти си мојот послушен дистрибутер за царството. Дете мое, дај ми го своето време, твојот најдобар плод од времето. Дај ми ги твоите мисли, твоето срце и јас ќе ги одредам твоите патишта. Дај ми ги сите твои молитви и желби, желби што ги ставив во твоето срце. Кога се чини дека твоите молитви нема да бидат одговорени и твоите желби неисполнети, знај дека е спротивното. Тие се одговорени и исполнети. Непријателот сака да веруваш во лага и како крадец да го грабне моментумот, затоа што знае дека твојот јазик е моќен и носи авторитет. Значи, ако непријателот ги организира вистинските околности, секој пат ќе бидеш во искушение да зборуваш против вистината. Без разлика на тоа што прават незначајните, секоја твоја молитва и потреба е одговорена. Без разлика што гледаш во природното, продолжи да ја објавуваш вистината и моето слово. Твојот јазик ќе ослободи вистината и без разлика на притисокот, таа ќе се оствари. Дете мое, понекогаш ќе изгледа хаос околу тебе, како што сите работи работат заедно против тебе. Јас сум со тебе во средината. Погрижи се да застанеш среде хаосот и да ги смириш сите овие гласови, да ги затвориш очите и да ме почувствуваш мене. Дозволи мојот мир да преземе. Слушај само тивко. Мојот дух ќе завладее. Како што влегуваш во мојот одмор со благодарност, можеш да ми ги претставиш твоите молитви и случаи. Сето тоа е предадено. Секое од нив ќе стане сведоштво за мојата добрина. Запомни, кога бараш мудрост, јас допуштам ситуации за ти да се справиш и да поминеш низ сето тоа за да се здобиеш со моја мудрост. Дете мое, те создадов со вечна љубов. Никој не може да те оддели од мојата љубов. Твојата клетка е моја и создадена со љубов. Истата љубов со која си создаден, создадена, е твојата моќ да им помагаш на другите. Да ги обсипам со мојата љубов. Тоа е скапоцен подарок кој никој не може да го свати или разбере. Има моќ на создавање, живот. Најголемата љубов кон тебе за време на твоето создавање беше мојот Син Исус Христос да го даде својот живот за тебе. Можеш да одиш во победа, сакан, сакана како син Божји. Запомни, дете мое, љубовта покрива мноштво гревови. Ниту едно зло не може да застане против љубовта. Како што ги сакаш луѓето, злото бега. Целосно лишено од власта. Мојот збор со љубов е живот и живот во изобилие. Ти си сакан. Ти си сакана. Елиезер.